120 жители од кочанската населба Трајаново Трло денеска се на нога. Тие протестираат бидејќи поединци и крадци организирани во групи имотот им го крадат и дење и ноќе, а во последно време и пред нивни очи. Крадеш. Крадеш, нема куќа неразбиена. Нема. Тука и тие не се уселени, а веселело па оѓин навалило на средината. У собата, оѓин од парталите, џебињата, кога тоа. Краде се тоа, пасо се краде. Ние автоотпад работи мојот син горе. Осум вреќи бакар ни дигнаа на вечер. Осум вреќи бакар. Во нашата населба за сега само тука е украдена кантата за ѓубре, друго немаме. Ама слушам на сите страни разбиват куќи, што се случува, не знам. Често тука се краде. Не често, него секој ден се краде. Било дека секој ден се краде. По населбата, по цела населба, сите, веќината куќи ги прошетаа, да ти кажам право. По многуте пријави до полицијата, од кои за голем дел епилог сѐ уште нема, тие се одлучија на петиција и протест. Изготвивме петицијата и е доставена до сите надлежни органи. И сметате дека со тоа ќе се реши проблемот? Па треба почесто да патролира полиција тука, не знам како да се реши проблемот. Ја сретнах онекна една полицајка тука. Викам, добро, многу се краде, нели може нешто да се преземе? Вика, малолетни се. Ради тоа направено е петиција, да, од цела населба. До кого ќе ја доставите? Па тоа, мислам, до општината е доставено, до полиција таму, до дека треба да сегде е, мислам, доставено е до сегде. Револтот на жителите од оваа населба за нив е прелеана чаша, иако од полицијата велат дека на сите пријавени случаи работат постојано. Во оваа насока, денеска Секторот за внатрешни работи Штип излезе со соопштение. СВР Штип ги презема сите мерки и активности во насока на зголемување на безбедноста на граѓаните во сите населени места, вклучително и во Трајаново Трло. Постапуваме по сите пријави од граѓаните, а дополнително имаме и редовни контроли. Информираат од Секторот за внатрешни работи Штип. Колку најавените дополнителни активности ќе ги сопрат сѐ похрабрите крадци останува да се сочека, но надеж на сите граѓани од оваа населба е дека тоа ќе се случи многу бргу.